ног искористена за злоупотреба на деца. Пари наменети за измама. Малолетничката проституција и незината мрежа е сплетена во цела Македонија. Административци, бизнисмени, газди. Кои се луѓето кои се вмешани во неа? Дали се откриени сите имиња? Ланец на малолетна проституција беше разбиен во Источна Македонија. Штип и Кочани беа градовите од каде беа врбувани девојчиња на возраст од 12 до 15 години. Околу 120 луѓе беа на списокот, но само 6 мина завршија в затвор. И жртвите, и нивните родители, и оние кои ја одлежуваат казната, велат, најмокните си ја купија слободата. Колку години имаш? Јас имам 14. А тој? А тој беше далеко постар од мене. Пречекуваа во училиште, има база дали идам на училиште или не. Ова е потресно сведоштво на една жртва, дете, за код го раскажа својот живот. Они ме натеруваат децата, посебно, девојчињата, они ги на некој начин ги приморуваат да влезат во некоја бајка снежна или пелашка. Почнуваат со една пијачка, па со некоја скапа подараче, дали телефон, дали парфем, не е битно, значи може да биде буквално било што ти става кредит на телефонот и веќе те наоѓа, те фаќа тебе каде ти е слабата точка и на кој начин може да те превземе. Дете без детство, девојче кој е прерано станало жена, човек кој секогаш ќе ги носи траумите дека била дел од еден свет на луѓе, чиј ум очигледно е толку изопачен што може да имаат односи со деца. Има доста смирен живот. Оние мирните што ќе го речеш само гледа за фамилија и за бизнесот, че тие може да го направат на лошото нешто животот на било кој. Веројатно имате и собствени деца? Да, имаат деца, али децата им се прибеше мали, не размислуваат што би било ако им се случи тоа на нив. Ова сведоштво мојата соговорничка го кажала и јавно, пред полицијата и судот. Се охрабрила да открие како станала дел од мрежата на проституција. И не само таа, со неа биле многу врснички од Источна Македонија. Како прво се запознаваат и со пријател, дали пријател ќе бинде за девојката и да со него си земал некоја одредена сума и после пријателот ќе каже на другиот пријател и веќе доаѓа тој круг на луѓе што се стане кај него, веќе има свој бизнес од една страна и веќе посредува проституција на девојчињата. Дали се ширеше кругот и во други градови? Мислам дека беше кругот многу поголем од колку што ние знаевме и гледавме, али они си имаат некој обичај, значи едно кафе да пие со девојчето, да носи во друг град. Тоа беше еден од првите случаи во Македонија во кој се проговори јавно дека педофилијата е не само болест, туку е претворена и во бизнис. Сите деца не го издржаа судењето. Една од нив се самоуби. До денеска е нејасно дали 14 годишната тинејџерка сама посегнала по големата доза на лекови или тоа го сториле незините макроа. Страф и очај, несигурност, бегање од реалноста. Многу чувства им се измешани на децата кои се заплеткале во овој црн бизнис. Се случувало ли децата да бидат малтретирани и физички нападени? За другите не знам, али на своја кожа јас точно имам искусено, знам како да се дава со два прста. Штип е само еден од градовите во Македонија каде случаите беа експонирани. Во 2010 изби голема афера. Бизнисмени, административци, хотелиер, видни личности ги користеле малолетничките за секс. 3 девојчиња прво пред полицијата, а потоа на суд, раскажаа што им се случувало. Уапсени беа осумнина, а подосна под сомнение беа уште 6 лица. Најстариот имаше 65 години, бизнисменот Штип. 2 жени биле задолжени да ги распоредуваат девојките на клиентите. Возаче ги носеле до становите или други градови. Цената била од 1000 до 5000 денари. Парите завршувале кај газдите, а децата добивале подароци. 65 годишниот бизнисмен беше препознаен затоа што двете малолетнички ги однел дома, па едната од нив ставила фотографии од неговиот стан на Facebook. Но попусто. Првообвинетиот, 63 годишниот Перо Трајковски, собственик на компанија за градежништво од Кочани, и денеска е на слобода. Никогаш не го почувствува затворскиот живот, иако е осуден на 15 години. Од 11 кои добија кривични пријави, само 5 мина се в затвор.
Еден од осудените тврди дека парите биле пресудни за тоа кому ќе му се пресуди, а кој ќе си обезбеди слобода. Петар Трајковски, што беше обвинен со нас дело, некој му возможи да излезе од притвор и да избега за Бугарија. А у меѓувреме Петар Трајковски, значи имаме докази за тоа дека зима 220.000 евра кредит од банка и дека 100.000 евра ги има дадено мито тука за да го пуштат. Уплашен за својот живот и за животот на својата ќерка, овој татко е бесен дека судовите не ја истерале правдата до крај. Трајковски си ја платил слободата. Обвинет снима, ние не можеме да никакви денеска. Чудно како го снима. Чудно, покато нема од денеска. Изгледа има и други, они ги прикрива. Прикрива се, не се познат. И некои избегаха. Како избега благодарение тоа што дале пари, може ли? Пари, дали напуштија државата и до ден денеска не се фати. Втора година беше. Дело ништо не решено. А најтрагично што 175 луѓе се приведени и препознаени за нашиот случај од страна на двете малолетнички кои индици кажуваат дека ги има пуштено полицијата и представници од судот. Ги има пуштено кај луѓе одбирани сите што имат пари. Моќ, пари и подкуп. Таткото на една од жртвите тврди дека по 2 години случајот веќе се заборава, а децата се уште се во опасност. Дето беше исплашено, беше под стрес и изгледа беше пресилено по некој начин на тие постапки што дојде до оваа степен. Мислите дека повеќе луѓе биле инволвирани? Има сигурно мало повеќе, мислам дека повеќе има и не се само тие деца, пошто има и други деца. На слобода со пари, бизнис и семејство. И покрај тоа што и нашата соговорничка го пријавила својот газда, како што тој се нарекувал себе си, наместо за дрешетки, и тој сега е на слобода. Но судењето мене не ме познаваше. Се правеше дека не го знам. А не ме познаваше, после дека ако местам јас него, исчезна од државата. И никогаш не одлежа казната. Никогаш не одлежа казната. Освен притворот нема повеќе од казната, ништо повеќе. Не е ни осуден? Да, го осуди на 4,5 години, поднесла жалба, од апелација ма потврдија казната, не му симнија, ма потврдија таа казна и значи него го снима. Заминав низ штипските маала, во домовите на жртвите на малолетната проституција, да видам како живеат, одат ли на училиште, се ресоциализирале ли. Шокантно беше сознанието дека двете сестри кои своевремено го пријавија случајот на проституција, наместо нормален, се уште го водат истиот живот. Со возрастни клиенти и во рацете на макроата. Обидот на педагозите да помогнат околу навиката овие деца да бидат редовни на училиште не е секогаш успешен и покрај нивните напори. Двете девојчиња кои беа жртви беа кај нас, едното не можехме да го задржиме. Не посетуваше настава, не беше заинтересирано? Да, не посетуваше настава, дојде до фаза која веќе немаше интерес од нејзина страна да остане овде и се префрли, мислам, во текстилното училиште. Тамо го препративме, од другата девојче си е кај нас, се вклопува некако, меѓутоа тие деца ќе останат со проблеми во учењето, во однесувањето понекогаш ќе покажат дека нешто им се случило тако лошо во животот. Средното медицинско училиште во Штип е со долга традиција и едно од најелитните. Директорот вели дека излегле во пресрет на децата жртви, но во нивната ресоциализација треба да учествуваат и психолози и социјални работници. Ние сме малце хендикепирани од таа гледна точка. Училиштата се повеќе имаат потреба од социјални работници. Видите, ова е тежок случај, меѓутоа имате и полесни случаи, кај што и како има работа за еден социјален работник. Има работа и за психолог. Еве ние имаме само еден педагог. Педагог колку и да се труди, сепак не е школуван за таа работа и не ги знае сите можни начини да дојдеме до детето. Видите, вие морате да дојдете до неговата психика. Кој е виновен за однесувањето на овие деца? Родителите, педагозите или институциите? Како во магичен круг вината се прифрла од еден на друг. Првите беа обвинети дека ги запоставиле своите деца. Ниједен родител нема да знае дето да биде на лош пат. Педагозите тврдат дека нивната контрола е само во рамките на училиштето. Наша задача во целиот тој процес е да ги вклопиме децата, значи
да не се издвојуваат. Пазите, нивните имиња беа доста актуелни изградени. Покрај останатото, да ги убедите дека треба да на друг начин да пристапат кон животот, да фатат некој друг пат, некој друг правец, вие треба да обезбедите на некој начин и тие деца да не бидат покажувани со прст останатите согласни. Социјалните служби, иако не даваат детали за ваквите случаи, сметаат дека им посветуваат доволно внимание. Судејќи по однесувањето на девојчињата, ништо не е сменето. Имаат и по 2 мобилни телефони и стотици повици. Детето оде на школа, ама слабо оценка има и не е тоа. Не е лошо било, измеки и психички проблеми, не е предлагане на начин по доктор, не така няма да го усправаме се тоа, дека тоа дете има последици, трајни последици и уште има. И тешко дека тоа ќе може дете да стане здравно. Со него треба да се работи на социјалните служби. Работите го? Не. Да се биде на терен, да се дзирне во домот на проблематичното семејство, да се разговара со оние на кои ми е потребна помош. Ова е задача на социјалните работници, но наместо од своите извештаи, педофилијата и проституцијата на злоупотребените деца ја дознаваат дури од како жртвата ќе проговори јавно. Не размислува дека ние сме деца, а тоа се возрастни луѓе. Ние децата сме криви, а тој што има над 30 и кусор, и тоа е прав зрел човек, значи тоа што го направил, што мислел дека така треба. Речи си, сите деца кои ги пријавија своите злоставувачи не беа анонимни, ниту ставени на програма за заштитен сведок. Нивните имиња брзо се дознаа во градот, а нивните макроа можеа лесно да им се закануваат. Ништо не велат, значи, за останување, само ги истовим имејќи некој. Најдобро ми имејќи им беше со присутка ми кажува како ќе ме заколат и се друго поред. Мислам, толку многу ме плаше, че од дома не мрдна. Код дојде до дело долгата листа на клиенти кои со години зад превезот на мирен и скромен живот во себе кријат карактер на чудовиште, педофил. Листингот на телефоните на девојчињата и нивните поседувачи и посредници открило кој се имал секс со малолетничките. Нивните имења нема да ги објавиме, но еве ги нивните професии. Од 31 годишен хотелиер во Охрид, сопственик на ланец аптеки во Куманово, сопственици на салон за козметика и масажа, директор на јавно комунално предпријатие, познат адвокат, сопственик на обложувалница, сопственици на фирми и холдинг компании, газди на бензински пумпи и менувачници, но и луѓе од администрацијата, министерствата, општините. Сите тие живеат два живота. Еден пред семејството и општеството, друг во тајност. Кои ги штити? Тоа се луѓе што имаат стварно многу, значи навистина многу. Уште еднаш да се родат, тоа пак им стои, значи они со помош на тие средства што ги имаат, прават многу работи, народот не е свесен. Дали ќотекот е начин да се спречи детето да не го продава своето тело? Обидот на едно кумановско семејство да го оттргне своето чедо од канџите на злото завршило во социјалните служби. Сега таткото е насилник наместо спасител. Има само 15 години, а веќе е жртва. Но чија? На семејството, пријателите или општеството? Родителите се немоćни, пријателите дволични, а за институциите тоа е само уште еден проблематичен малолетник. Што всушност се крие во животот на оваа средношколка? Повикот на незиниот татко не натера да истражуваме. Додески да Мартин и пушта пораки, нон-стоп и пушта пораки да се видат, кај да се најдат. Почнеме да ја советуваме, таа не прифаќа, да не се дружи со него. Тој Мартин ја водел на некои лоши места и со лоши зборови таму што правел не знам. У Добрашане дека ја терал пред неки возрастни луѓе да игра. Ја наоѓам тука кај гарнизон, навечер во 11 саат, кај постојка 10 и нешто беше. И со тој го наоѓам, ја фаќам за рака, ја водам дома и тогаш ја удрив, тачно ја удрив, али тоа е воспитна мерка. Како реагираше она кога ја удиравте? Ништо, вика не сакам немам повеќе, јас се пуштив 10 пати ја удрив. Тој тенко стапче и сега го носеви на судот, го покажат стапчето, тоа не е никаква прачка, не е никакво, тоа се савива толку е долго. Не можевте на друг начин да се разберете со неа, моравте со сила? Па и покажуваме пред тоа ностоп изборуваме џабе, тоа не слуша. Со замаглени лица и без целосни имиња, Кот реши да ги прикаже тврдењата и изјавите на овие родители. Внимававме да не се открие идентитетот на нивната малолетна ќерка.
Јавно кажуваат дека сакајќи да ја заштитат, за неа станале најголеми непријатели. Не кријат дека ја тепале за да ја одвлечат од опасноста да влезе во мрежата на малолетничка проституција. Нанесените рани на телото биле доказ за семено насилство, па Центарот за социјални работи од Куманово одредил заштитна мерка. Привремено им го одзел старателството. Наместо дома, девојчето живеело во згрижувачко семејство. Месец дена беше згрижена у згрижувачко семејство и таа беше пуштена пак на улица. Фактички таа само спиеше таму и беше пуштена да шета по град. И тој и се јавува, имаме пораки како и се јавува, оди дома, вика ќе дојам да те земам. Со кого се муваше, не знам уште какви работи имају пораки. Помногу има пораки што знае кај се наоѓа. Ние не знаеме родители. Родителското право е најтешко да се одземе. Законот предвидува како да се постапи во вакви случаи. Центарот за да преземе било каква активност пред да отпочне постапка за било кое действие, ќе мора претходно да прибави докази, да ги оцени истите, дали има услови и да оцени за тоа дали тоа ќе биде во интерес на малолетното дете и во интерес на семејството. Значи претходно ќе мора да се направи во интердисциплинарна работа, се работи за расчистување случајот. Зошто Центарот решил да ги казни овие луѓе? Оттаму немаат конкретен одговор. Велат дека морале да ја заштитат, но од кого не смееле да посочат. Од увидот што го направивме заедно со стручниот тим, утврдивме дека Центарот има преземени соодветни мерки и постапил согласно законските властувања. Понатаму не би сакал ни да коментирам какви одлуки или какви постапки превзел, значи ради тоа што постои малолетно лице, постои семејни односи, расправање за нив е исклучено јавноста и не би сакал на никој начин да ги наштетиме на интересите на овие лица. По еден месец девојчето е повторно дома. Судот одлучил таа да остане кај родителите, но тие велат дека не може да ја контролираат. Тврдат дека е под влијание на таксистот. У школа, кога отидов, он у кола ја качува, а јас не смеам да придам. Полиција ми кажува, треба вика доказ дека се качил у кола. Ја вика имам доказ, служителка ги видела. Кога стапи во контакт со таксистот, кога родителите го обвинуваат дека лошо влијае на нивното дете. Тој не сакаше да ни даде изјава. Демантираше дека се среќавал со девојчето и дека ја вовлекувал во проституција. Има само 2 средби со неа во присуство на неговата сопруга. Но семејството обвинија дека тој ја заведувал, а доказ за тоа според нив се и СМС пораките што ја ги упатувал. Ајде ќе дојдам сега кај тебе. Не мора да ме одбиеш, кажи дека не ме сакаш. Зошто не се јавиш? Немој да кажеш дека не си го слушнала телефонот. Ти си била во купатило. Сето ова родителите го пријавиле во полиција, а таму случајот се уште е под лупа. За таксистот досега нема пријави за евентуална вмешаност во малолетна проституција, силувања или дрога. Но ова не е единствениот сомнеш на родителите. Грозно звучат нивните тврдења дека дедото вршел одљуба врз својата внука. За да се уверат во тоа, родителите поставиле уред за снимање. Аудио снимките од разговорот на детето и внуката биле вознемирувачки. Заради згрозувачката содржина, кот нема да ги објави. Да разговарале вие со вашиот татко за ќерката? Тој пред нас ништо не зборува против нас. Кога излеземе преку врата, тој тогаш изборува на неја. Ние не сме верувале додека не се увериме кога го оставиме апаратчето да снима. Тогаш открив што е татко ми. Тој е како шизофреничар, али видиш, памти, точно знае дека пред мене не треба тоа да зборува. И овој случај го пријавиле в полиција. Извршена е истрага и лекарот констатирал дека девојчето не е силувано или повредено. Не констатирале елементи за кривично дело, подведување и овозможување полови действија. Нема доказ за педофилија, велат во полицијата. Вознемирувачките снимки од односот на дедото кон внуката не се земени предвид. Тие и овој пат апелираа. Молиме полиција и социјално да преземат мерки против ваквото однесување на Мартин и дедо и Перо, да ги соопштат да не се доближуваат, да не зборуваат неки работи што не треба да ги таа работи. Се обидовме да разговараме и со девојчето, но таа одби. Како се однесуваше вчера спрема вас, откако вие вратија од социјалното? Првни пат беше многу дрска, не сакаше со нас ни да разговара. Веќе не нагледа. Сега не се плашите за воиднина дека нема да сака да живее со вас поради тоа што сте ја тепали? Па сакаше и на судот кажува дека не сака да дојде кај нас, ќе се фрла од Искрин мост. Тоа беше зборови пред судиката. Додека го снимавме разговорот, нивната ќерка замина од дома. Направивме обиколка низ центарот, но ја немаше.
С автобус земи од 1020 денара. Па не знам. Ке дојдеш или не? Има. Добро, ајде, чао. Ова малолетно девојче е жртва од сите страни. Не сака да живее со родителите, од страв дека ќе биде претепана. Не може да живее со друго семејство, а кога е на улица, опасноста е уште поголема. Да биде жртва на оние кои не ја мислат добро. Опасно е да оди и во домот на незиниот дедо. Од згрижувачкиот центар во Куманово не ни одговорија на многу прашања со образложение дека се работело за семејни проблеми во кои е вклучено малолетно дете. Нејасно е што всушност се случува во незиниот живот. Дали родителите претеруваат со сопнежите, како и со ќотекот, или на вистина има причина за алармирање на институциите. На крајот од сите добивме ветувања. Социјалните служби тврдат дека ќе го следат случајот, мавара дека ќе ја продолжи истрагата, а родителите ни ветија дека наместо прачки, во иднина ќе користат убави зборови. Во последните 7 години, над 80 девојки биле спасани од синџирот на трговија со луѓе. Најголем дел од нив биле малолетни. Биле робови на своите газди и макроа. Мал дел од нив се вратиле во нормален живот. Една жртва, секогаш жртва. Ако порано пред хотелот Бристол било сврталиштето на ноќните дами, па потоа стоковната куќа 26 јули на Битпазар, денес тоа е кеот на Вардар покрај државната телевизија. Овие жени не се кријат, тие се проститутки кои за пари го продаваат своето тело. Колку пари? 1000 дарх. Каде ли? Каде? А у хотел? Хотел 3000 сат. Колку 3000 сат време? А за другарчево заедно ако сакам? Така не се заедно. Па ја помнам. Колку пари? Ти кажам за еден пut. А каде доле? Кај викаш доле? Тука покрај Вардар? Не го туку напред. А Джандери да ми? Нема. А? Не. Уличната проституција е очигледна. Клиентите доаѓаат и задоволни си одат, а друмските девојки имаат избор да дојдат пак утре на истото место или повеќе да не се вратат. Но во последните години проституцијата се одвива зад скриена, зад завесите на салони за масажа, зад агенциите за манекенки или пак се врбуваат девојчиња уште од училишните клуби во основните школи, кои за пар фармерки, патик и мобилен телефон го продаваат своето тело. Децата се жртви од сите слоеви во општеството. Иако најчесто се децата жртви од руралните средини, од дисфункционални семејства, семејства во ризик, едноставно брза заработувачка, а ветување за брз успех и децата потпаднуваат под влијание на одредени групи на влијателни моќници, луѓе бизнисмени кои ги злоупотребуваат децата. Најмалата жртва на трговија со луѓе во Македонија имала само 12 години. Ја продавале од човек на човек, а таа го продавала своето тело. Се уште дете, но веќе длабоко навлезена во суровиот свет на развратот. И во моментот во прифатилиштето за жртви на трговија со луѓе има 2 девојчиња. И тие се малолетни. За жал се малолетни и можам да кажам дека скоро 80% од тие девојчиња на кои што сме им помогнале се малолетни на возраст од 15 до 17 години. И од 2005 година, од кога е отворено прифатилиштето, отворена порта има асистирано, односно помогнато на 81 жртва на трговија со луѓе. Најголем број од нив се македонски државјанки, но има и некои случаи каде што им е помогнато на странски државјанки. Проституцијата во Македонија станува вносен бизнис. Сиромаштијата регрутира млади девојки, а нивните шефови добро заработуваат од клиентите. Огласите во весниците се полни со понуди дека се издаваат соби од час. Парите кои се заработуваат на тој начин се огромни. Од тие причини синџирот на проституција е секогаш дел од организиран криминал. Затоа што верувате енормно се високи сумите кои секој ден ги заработуваат. Колку чини секс со малолетничка? Ефтино задоволство, но и казна затвор, бидејќи децата до 18 години секогаш се жртви и покрај тоа што некогаш доброволно нудат услуги на мажи постари од нив и по неколку децении, тие се малолетни.
Во сите случаеви децата се жртви. Значи треба максимално се посети внимание во заштита на нивниот интегритет. Никако не треба да се враќа во средината каде што децата биле жртви, да не се жигосуваат и она што отсуствува во државата е организирана форма на нивно згрижување и сместување, односно прифатилиште, каде што ќе се работи со децата жртви на малолетничка проституција, сексуална злоупотреба и други форми на организиран криминал. Семејството е клучната алка, оттаму се почнува. Ако децата се запоставени, без контрола, тогаш големи се шансите да тргнат по лоши патишта. Ако семејството затаи, социјалните центри се втората алка во синџирот. Ако увидиме дека родителот е виновен и видиме дека не е доволно моќен, односно не е ни образован да ги чува, гледа, воспитува своите деца, делот од Центарот за работа кој се бави со старателство, се обидуваме да децата ги сместиме во соодветни институции или во згрижувачки семејства, каде што на секој начин се обидуваме да им помогнеме на тие деца. Но досегашните примери покажуваат дека центрите за социјални грижи понекогаш прават лоши проценки. Ниту жртвите, ниту насилниците не ги држи на око. Имало случаеви кога се открива идентитетот на детето и детето после тој скандал, бидејќи најчесто се случува во мали средини, во рурални средини, се открива нивниот идентитет и едно девојче во Штипси го одзема и животот по откривање на низиниот идентитет. Во шелтер центарот жртвите остануваат 6 месеци, добиваат помош, заштита, но кога ќе излезат оттаму повторно се на удар, на соседството, на макроата, на клиентите. Понекогаш родителите се тие кои се макроа на своите деца, ги продаваат за пари. Обично станува збор за девојчиња од ромска националност, каде што се случуваат така наречени договорени бракови, каде што семејството, не знаејќи, односно мислејќи дека нивната ќерка ќе се омажи во богато семејство и ќе биде среќна, всушност ја вторнуваат во трговијата со луѓе. Некој од нив за кој што ќе се утврди дека имале знаење дека понатаму би се случувала трговија со луѓе, секако дека се обвинети и случаите се процесуирани. Пред 3 години во Скопски Чаир, татко на две девојчиња од 7 и 8 години ги носел во овие бараки и ги силувал заедно со негов пријател. Родителите на децата биле разведени, таткото бил алкохоличар, но социјалните служби сепак му дозволиле да ги гледа девојчињата. Одземањето на родителското право треба да биде мерка каде што ќе се заштити сигурноста и безбедноста на детето пред да настанат катастрофи. Пред таткото да ги силува своите деца, како што беше случај со Велес, кој ги силуваше таткото 3, 5 и 7 годишни керки, поранешниот воен ветеран кој ги силуваше своите деца со свој другар, со право на видување одобрување од Центарот за социјална работа 3 месеци. Потоа имаше од Богомила таткото која силуваше керката со посебни потреби, девојче со хендикеп и неговата другарка, значи зголемен е бројот на злоставување и злоупотреби од страна на возрастни на децата и центрите за социјална работа, морам да кажам, покрај родителите се клучни во превенирање на оваа состојба и мора да бидат помобилни, да бидат на терен. Ние не можеме да влеземе во секој семејство и не знаеме што се случува во семејството, тоа и законот не дозволува. Меѓутоа, ако имаме сигнали, како од родителите, од образование, како така и од медицинските и здравствените установи, тогаш врз основа на било каква пријава ние можеме тоа да го направиме. Нема изговор дека чекаат доја. Значи, нема сите граѓани сознание кој број и 24 часовна линија нема отворена за оваа намена. Центри за социјална работа и мора да имаат увид во сите семејства, посебно дисфункционални семејства ризик таму каде што оваа појава е незачестена. Имало многу други случаи кога злосторот се случувал во семејството и наместо да се штити жртвата, се штити злосторникот, за да ни пукне срам дека собствениот татко си ја силувал ќерката. Многу често првите изјави во полиција во суд се менуваат. Отстранување на детето од местото каде што се случил злосторот, злоставувањето, приведување на сторителите на ова кривично дело, никако да се пуштат на слобода да влијаат на изјавата на детето, да не бидат под притисок, детето да не се малтретира, виктимизира, стигматизира во докажување на вината на сторителот, осомничениот, кој го сексуално злоставувал и злоупотребувал детето.
Тоа да се работи во една специфична атмосфера, каде што е блиска за детската возраст, да се земе едно интервју во присуство на психолог, педагог од Центарот социјална работа, судија и старател или возрастен кој ќе ги застапува децата, и таа изјава во видеозапис да биде единствена релевантна за процесот на докажување на кривичното дело злоупотреба на деца од страна на тој што ги силувал децата. Полицијата не сакаше да ни даде информации за трговијата со луѓе, за малолетничката проституција која е во подем. Проституцијата е кривично дело и подведувањето се казнува. Социјалните работници се против легализација. Легализацијата на проституцијата значи регрутирање на нови, значи зголемување на организиран криминал и други социјполошки појави кои предонесуваат. Дури отварањето на јавни куќи е буквално исто. Нема во светот негде каде што таков начин на регулирање дал добри резултати. За педофилите најстроги казни. Ова го бара Мегеши. Тие се секогаш опасност за децата. Првата детска амбасада даде неколку алтернативни мерки, или доживотна казна затвор, или затвор болнична со целосна изолација, бидејќи во процесот на рехабилитација невозможно педофилот да го помине за да не го повтори делото, или кога веќе е на слобода, судиите досудуваат минимални казни, тогаш полицијата и центрите за социјална работа мора да преземат клучната улога во строг надзор на движењето на педофилот, со носење на електронски алки да знаат точно каде се движат педофилите, и работодавците кои работат со деца и родителите кои имаат основен сомнеж дека во нивното соседство живее педофил, треба да имаат ограничен пристап до централниот регистар, се со намера да имаат информации да ги превенираат овие состојби. Секако хемиската кастрација, односно медикаментната терапија под контрола на лекарите ќе мора да биде воведена за да се сузбие, односно спречи порастот на педофилија и сексуални злоставувања на децата во Македонија. Жртвите на педофилија и на трговија со луѓе имаат трауми до крајот на својот живот. Една жртва, цел живот жртва. Надевам дека оваа тема беше поучна за родителите, децата, педагозите, но и оние кои ги демнат жртвите. Ви благодариме што бевте со КОТ.